Ќе се зголемува застапеноста на практичната работа во средните стручни училишта. По овој вид на изменета програма ќе работи и Средното стручно општинско училиште „Коле Неделковски“. Директорот на училиштето смета дека практичната работа е од исклучително значење во средните стручни училишта. Коле Неделковски истата веќе извесен период ја реализира и во некои од велешките компании. Ние веќе подолго време наназад разговараме и ги информираме и учениците и од основните и од средните училишта што се веќе дека практичната настава има многу големо влијание, дека нашето училиште практичната настава ја реализира во училиштето и надвор од него. Она што слободно можеме да се пофалиме е дека социјалните партнери се веќе во состојба кога они заедно во соработка со нас доаѓаат и се договараме за реализација на истата. Потребата за така наречено дуално образование произлезе од анализата што ја спроведе Стопанската комора. Истата покажува дека кадрите за земјоделската, текстилната, електро и машинската струка се дефицитарни во земјава. Учењето низ работа треба да допринесе за создавање на квалитетен и обучен кадар за различни стопански гранки. Училиштето како такво нуди многу можности, можности за вработување одма кај социјалните партнери, можности за продолжување на образованието, нели, во факултетите на високообразовни институции. И сакам да нагласам работа дека учениците од ово училиште имаат прооднос на било кој факултет, односно можат да се запишат, ама баш на било кој факултет понатаму, независно од струката. Пред извесен период средношколци од Велешкото средно стручно училиште „Коле Неделковски“ своите вештини ги усовршуваа во Шпанија и Турција. 20-тина ученици од насоката за гастрономија имаа практична работа во хотел во Барселона, а уште 20 од електромашинската во фабриката Бош во Турција.